студенти го ставаат индексот со банкнота во тоалет, а конобарот од бифе го собира тоа од веце и го носи као, му носам кафе на професорот у послужавник. Као посредникот е конобарот од бифето. Вакви слични приказни веќе подолго време кружат околу студентите. Од 500 до 1000 евра професори им наплатувале на студенти за положување испит. Митото и корупцијата во високообразовниот систем на Македонија го потврди вчерашната акција на МВР, во која кривични пријави за коруптивни дејства заработија 6 професори, еден демонстратор и собственик на бифето на Економскиот факултет. Од нив 5 се приведени, а другите тројца треба да се појават на информативен разговор. Од МВР потврдуваат и дека освен пари, дел од професорите барале сексуални услуги од студентки. Точно е тоа и тоа се утврдени и тоа се практично потврдени со знание и информации со докази кои што успеавме да ги обезбедиме со примената на последните истражни мерки. За време на вчерашната акција извршени се претреси во професорските кабинети, во просториите на факултетското бифе, на студентските прашања на Економскиот факултет, како и во домовите на осумничените. Во возилото на еден од нив пронајдени се 1000 евра. Најдени се значителен број докази, пронајдени се пари, последните пари кои што беа дадени како подкуп за конкретен испит, тоа беа 1000 евра. Пронајдени се индекси, пријави, одземени се повеќе студентски досија од студентски прашања, така да навистина пронајдовме еден голем број на докази кои што надоврзани на претходните докази кои што се приберени со посебни истражни мерки го прават случајот така доста цврст и понатаму се надевам дека во една судска постапка ќе се докажат сите тие основани сумневања дека лицата кои се инволвирани во тие коруптивни кривични дела ќе се соочат со правдата. Вакви случаи постојат и на други факултети во земјава. Министерот Чавков информира дека се работи интензивно на борбата против корупцијата во високообразовните установи. Инаку акцијата, како што нагласи министерот, е базирана на претходни индикатори истражување на организации. Такво истражување спроведи Младинскиот образовен форум, објавено во 2013 година, кое покажало дека дури 39% од студентите на УКИМ имале искуство со подкуп во форма на купување книга од професорот со цел да се добие поголема оценка, а најмалку 30% од питаните студенти биле директно изложени на непотизам. Инаку истрагата МВР започнала пред повеќе од две години, зашто биле користени и посебни истражни мерки.